Се одигра 10-тото коло во рамки на Третата македонска фудбалска лига Исток. Екипата на Делчевска Брегалница во ова коло беше слободна, но тоа не беше причина таа да не ја задржи високата прва позиција на табелата, бидејќи резултатите кои беа постигнати во рамки на 10-тото коло не го загрозија нејзиниот пласман. Од одиграното 10-то коло ќе ги издвоиме резултатите од натпреварот Три чешми и Бабив, каде што гостите славеа со резултат 2:1, и резултатот од натпреварот Младост Оризари и Јастибо, каде што гостите славеа со 3:2. Во останатите натпревари Плачковица го победи тимот на Тиверија со 2:1, Карбинци загубија на домашен терен од екипата на Чешиново со 3:4, САСА од Македонска Каменица на домашен терен славеше на Зрновка со 4:1, Рудар го прегази Василево со 5:1, додека екипата на Малеш 1919 ја постигна својата трета победа и со 2:1 го совлада тимот на Работник Џумајлија. Според постигнатите резултати од 10-тото коло, фудбалскиот клуб Брегалница и понатаму е прва на првенствената табела со 24 поени, екипата на фудбалскиот клуб Баби е веднаш зад нас со 22, додека на третото и четвртото место се наоѓаат фудбалскиот клуб Астибо со 21 и Плачковица со 19 освоени поени. Во недела, во рамки на 11-тото коло од Третата македонска фудбалска лига Исток, во Делчево гостува тимот на фудбалскиот клуб Плачковица, а натпреварот според најавите е закажан за 13 часот. И на овој натпревар стручниот штаб очекува голема поддршка од фудбалската јавност во Делчево.